Нашата општина, јавното предпријатие Паркизино општина центар во соработка со СВР Скопје ќе започне едукативна кампања за безбедност во сообраќајот. Кампањата се вика Паркирај совесно, која ќе биде насочена кон подигање на сообраќајната свест и култура на повисоко ниво. Зголемување на одговорноста кај возачите и укажување на важноста и потребата од почитување на сообраќајните правила и прописи. Во наредните два месеци ќе се емитуваат 8 едукативни видеа со јасни пораки кои ќе придонесат да се изгради свесност за одговорно учество во сообраќајот и ќе ги потенцираат местата на кои возачите не смеат да запрат или да го паркираат своето возило.